Подгответе се за продолжение на летото, со враќањето на високите температури кои што ги најавуваат метеоролозите, се враќаат и дел од препораките на лекарите да не се излегува во периодот по 11 часот или доколку тоа е потребно да се носат шапка и заштитни очила. Препорачуваме да не се излегува во периодот од 9 до 17 часот без потреба. Доколку се излегува, сето тоа да се направи со заштитна опрема, односно капа, очила, шапки, да се внесува големо количество натечности, да се консумира повеќе овошје и зеленчук. Покрај овие мерки за предпазливост, лекарите препорачуваат и задолжително мијење на овошјето и зеленчукот, како и намалено консумирање на брзата храна. Исто така да се внимава што точно се консумира, бидејќи периодот на овие високи температури е ризичен за цревни инфекции, односно троење од храна и салмонелози, да се внимава со брзата фастфуд храна, да се избегнува месо. Иако летото календарски трае до септември, сепак според она што се најавува, тоа ќе биде многу подолго отколку што вообичаено сме навикнале. Колку човечкиот организам ќе се приспособи на климатските промени или поточно на климатскиот статус кво, ќе покаже само времето.